Здраво на сите, јас сум Анастасија Митровска, учам во Основното училиште Брајке Миладиновци во Добрушево, имам 14 години. Најпрво сакам да се заблагодарам на Тера Телевизија за оваа покана и на сите оние кои се наоѓаат во карантин, им посакувам трпение и побрзо да оздрават, а на останатите да останат дома и да спасат живот. Јас дома времето го поминувам со учење онлайн, вежбање и пеење. Исто како и сите останати, ги почитувам препораките на Министерството за здравство, да се надеваме дека вирусот ќе заврши и сите ќе излеземе надвор да се дружиме со нашите најблиски. Како за крај, ќе ве поздравам со една преубава македонска песна. Ти си како рај, живот мој си ти, за тебе бе.